Как сте бе, дечки? И сега со пиштоли ќе правиме збуци и да, како ќе пукаме. Ама не во живо, да. Ајде сега handguns, добро пиштоли. Што е првиот? Абе, ау бе! Зашто пукаш во мене? Ау бе, то... Сега си го живе... Сега вака во мене напуljeno. Бе, шо? Ака 100%. 100% ме. Окей. Бака ти е полесно. Сега ќе требам така да оставам. Добро, пиштол. Да. Напуljeno нека мене, не сакам мене да ме пукаш. Чекай. Тука сега ќе се оставам. Ой, да ми викинем на баба кафе. Што? Кафе ќе направи. Добро. Кафе. Ба. Каде е ба? Чекай. Дро. Кафе нешто дето. Кафето. Не иде кафе. Не иде добро. Не иде кафе. Ајде сега да се вратиме. Доста се намавав. Беле. Се спасив. Сега ќе пукаме со топчиња. Не ме пукај, не. Чекај. Сама беше многу бе тоа. Ајде со оган сум готов. Чекај. Доста. Не фер стрели. Како треба? И стрела стае. Ау, бе. Тоа болеше. Не уште една. Чекай сега. Не пак. Ова како што е нагоре, уште погоре од мене. Ау, бе, тоа. Зашо? Мене не ме мало на вистински. Не, со снайпер. Он со најдобриот снайпер кога ќе ме погоди. Ова е најдобар.
Čekaj. Slika. To je to. Što je to? Okej. Ne, još ostaje go. No, ostaje go. Тук. Ти ме пукаш? Headshot! Вдига. Трябва да върта. Ама тежко. Да. Бу. Ай. О, не. Не, брат. Не. Але, не можеш да една. Не. Всички, това беше това за това видео. Се надявам дека ви се допадна. Ако не ви се допадна, ставате дислайк. Ако ви се допадна, ставате лайк. Ако много ви се допадна, сабскрайбнете. И ако най-вече ви се допадна, се ставите. И ако се стакате да ставите, се ставите. Е така. И чао!